Уште еден разговор, но на терен. На линки имаме колешката Елизабета Кузмановска, ни се јавува од Институтот за македонски јазик. И токму ова е една од институциите која што во континуитет води грижа за негувањето и зачувувањето на македонскиот литературен јазик. Во текот на оваа недела, односно од 17 до 21 октомври, организира отворени денови. Детали за годинашната манифестација од колешката Елизабета Кузмановска. Бети, добро утро. Добро утро и токму така како што не најавивте, директно се вклучуваме во утринската програма на македонската телевизија од амфитеатарот, каде што неделава ќе почне манифестацијата Отворени денови на Институтот за македонски јазик Крстен Мисирков. Разговарам, наша денешна гостинка во утринската програма е директорката Елена Јованова Груевска. Добро утро. Веќе во 12 часот свечено отворање на седмите поред Отворени денови на Институтот за македонски јазик. Што се ќе се случи? Добро утро, голема благодарност до македонската телевизија, што и оваа година еве ги покрива отворените денови на Институтот за македонски јазик и што сте први, да речеме, предвесници на настанот. Значи, денес во 12 часот почнуваме со отворените денови, со чествување на неколку јубилеи. Тоа е 70 години од објавувањето на граматиката на македонскиот јазик, на англиски јазик, напишан е на англиски јазик, од Хорас Ланд, познат американски лингвист, и 70 години од објавувањето на првиот дел од граматиката на Блаже Конески. Годинава одбележуваме и 100 години од раѓањето на Тодор Димитровски, еден од основачите на Институтот за македонски јазик и долгогодишен раководител на Оделението за лексикологија во Институтот, еден од авторите на првописот и на речникот на македонскиот јазик со српско и хрватски толкувања. Потоа ќе имаме објавување на нашите изданија, меѓу двете периодот меѓу два отворени денови на Институтот за македонски јазик. Практично минатогодишните трудови. Да, практично ова е за окружување на целата активност што од минатата година во октомври до овој октомври сме ја имале. И затоа со гордост можеме да кажеме дека ни се случија две многу важни работи во Институтот во оваа година. Едната е дигитализацијата на картотеките на Институтот за македонски јазик, која што ќе заврши сега во декември месец. 5 милиони ливчиња од сите картотеки што ги имаме, што се собирани, значи, над 60 години, конечно ќе бидат дигитализирани и заштитени и оставени за идните генерации. И втората работа е што добивме 17 вработувања на млад кадар, од кои 11 асистенти и 2 доктори на науки. И ние сме многу горди, затоа што конечно еве се подмладува институтот. Просекот на сите ќе биде околу 30 на години. Просекот на студии на сите новопримени е над 9 на додипломските студии, 9-9-20 некаде, и 9-70 на постдипломските студии. Така што сакам да кажам дека еве по 24 години, со исклучок на колегата Борче што го примивме пред 4 години, конечно имаме можност да ги пополниме работните места за научен кадар во институтот и сме горди на изборот што го направивме, затоа што најдовме, одбравме млади, квалитетни луѓе што завршиле македонски јазик, магистрирале македонистика и сега се запишани или завршиле докторски студии од македонистика. Честитки и за нив и за вас како институт и нешто што сум ве слушала последниве години, навистина многу буквално бевте ажурна во тоа, баравте млад кадар и навистина е потребна за да се продолжи научната мисла. На почетокот може би беше и малку смешно кога рековме ни требаат 15 млади луѓе, меѓутоа во меѓувреме се случија уште некои заминувања, така што еве ние од минатата година ги баравме овие 17 и многу сме среќни, многу сме благодарни што еве конечно ги добивме и сега поинаку е во институтот веќе со помлади луѓе. И затоа утрешниот ден ќе биде јазикот на младите.
Мислиме пред се на младите ученици и студенти, меѓутоа и воопшто на младите кај нас, како го користат македонскиот јазик, колку се придржуваат до нормата, што им значи литературниот јазик, но што им значи и жаргонот, дијалектот и така натаму. Навистина треба многу да се внимава и ми е особено драго заеднички со нас новинарите секогаш, бидејќи ни алатка зборот и употребата на стандардниот јазик, треба уште од мали нозе, како велиме, да се учиме на она што е потребно и буквално ја поздравувам утрешната трибина, јазикот кај младите, ке посветиме ние новинарите повеќе буквално акцент на говорот, можам да кажам, на младите. Меѓутоа, веќе во среда и четврток, меѓународна... Ја имаме веќе традиционалната, 7 поред, меѓународна научна конференција. Насловот е Македонскиот јазик, извор на научни истражувања. Тука ни доаѓаат учесници од 5 земји. Сметете, во овие кризни времиња, за нас е тоа успех сепак. Значи, имаме над 60 на реферати, со учесници од сите универзитети во државава и од учесници од 5 земји во светот, во странство. Многу сме задоволни што, еве, утре ќе излезе, ќе стаса од печатница зборникот од мината годишната конференција, тој ќе биде промовиран. Ќе работиме во 3 сесии, 2 дена, напорно, паралелно, предпладне и попладне, меѓутоа ќе ги изнесеме сите наши ставови, сите наши размислувања и последните резултати од нашите истражувања. Кажавте напорно, меѓутоа е потребно и тоа покажува дека овие отворени денови земаат се поголем замав и повеќе се заинтересирани и професорите и воопшто научната фела и треба да ни биде на сите драго во државата, затоа што колку повеќе реферати, колку повеќе теми, до година повеќе научни трудови и има што да се чита, да се прикаже и навистина тоа се едноставно учебници за сите оние што сакаат да учат, да го изучуваат македонскиот јазик. Така гледате на нашите изданија. И до година секако ќе го промовираме, како што годинава го промовираме минатогодишниот, значи до година зборникот од оваа научна конференција. И да споменам уште дека четврток попладнето, по завршувањето, по затворањето на конференцијата, сите странци и нашите учесници што сакаат ги носиме во стоби, едно разгледување на убавините на нашата земја, а во петок во Дојран имаме Ден на српскиот јазик во Република Северна Македонија. Дојран е место каде што од 1929 година живее српско население, доселено е, нели? Како е тоа интегрирано со македонците, македонско-српските врски, ни доаѓа на посета, на гости, специјално за овој настан, професорката Милорадовиќ, Софија Милорадовиќ, директорка на Институтот за српски јазик од Белград. Ќе пречекаме и нејзе и заедно ќе го одбележиме не од научен аспект, меѓутоа и малку и културолошки, да се поврземе со македонското и српското население во Дојран. Ке го искористам вашето присуство и учество во утринската програма на македонската телевизија, бидејќи сме октомври, почеток, можам да кажам, на буквално академската година. Има годинава кај вас постдипломски студии? Има, веќе заврши првиот циклус, имаме некои запишани студенти. Сите што се уште размислуваат или подзаборавиле или подзадоцниле, ги повикувам во вториот уписен рок, кој што ќе биде некаде следниот месец, да се запишат на постдипломските студии. Нашите постдипломски студии се во рамките на Универзитетот Свети Кирил и Методи. Затоа денеска гости во институтот ќе бидат ректорот на Универзитетот Свети Кирил и Методи, министерот за образование и председателот на владата господинот Димитар Ковачевски, сите заедно да се подсетиме што сме направиле во текот на минатата година и да си дадеме поддршка едни на други и за следната година и задачи да си поставиме така за следните години. Еве оваа година конкретно одиме со новата акредитација на постдипломските студии, само што заврши и значи
овој упис е сега веќе по новата акредитација, за која што секако имавме поддршката од ректоратот на универзитетот. Македонистика со комуникологија се постдипломските студии. Така, а имаме и докторски студии македонистика, кои што се интегрирани на УКИМ заедно со Филолошкиот факултет и Институтот за македонска литература. И можам да кажам дека добар дел од кадарот што сега го вработуваме има всушност завршено македонистика со комуникологија постдипломски студии или е запишан на докторски студии по македонистика или во Институтот за македонски јазик или на Филолошкиот факултет Блаже Конески. Значи, имаат два модула, можат да ги бираат колегите и ги бираат според своите афинитети. И така го градиме под младокот во институтот. Ке ви посакам успешни отворени денови на Институтот за македонски јазик, ке ги поканиме сите што сакаат да дојдат денеска во 12 часот и верувам дека се отворени за сите, особено за утрешната трибина и за меѓународните конференции, каде што можеби дел од јавноста сакаат да ги следат, да ги проследат сите реферати. Сите наши почитувачи и пријатели и на Институтот за македонски јазик и на македонскиот јазик на македонистиката се добре дојдени. Во текот на утрешниот ден ќе биде отворена и спомен собата, што минатата година ја реновиравме, ја подновивме, ја освеживме. За кој сака, особено од младите, многу често доаѓаат. Минатата недела имавме неколку посети, доаѓаат ученици, средношколци, студенти, да ја погледнат спомен собата. Тука ја имаме колешката. Ви благодарам. Ви благодарам за директното учество во утринската програма на македонската телевизија. Студио.